Македонското востание, познато под името Кресненско востание, е востание на македонскиот народ против отоманската власт. Кренато на 17 октомври 1878 година во селото Кресна, денешна Бугарија. Ова востание било најголем дострел на борбата на македонскиот народ пред самото Илинденско востание. Кресненското востание било реакција на Берлинскиот конгрес и неговите решенија, според кои Македонија и натаму останувала под турска власт. Поради ваквите решенија, разочарувањето во Македонија било големо и почнало да се размислува за собствена акција и саможртва како последно средство во обидот да се стекне слобода и собствена администрација. Било решено да се дигне се народно востание. Главните подготовки биле водени од повеќемина видни македонци, меѓу кои митрополитот Натанаил Охридски и познатиот македонски револуционер, учителот Димитар Поп Георгиев Беровски, кој две години предходно бил главен водач на разловечкото востание. Востанието започнало на 17 октомври 1878 година, со нападот на Кресненските анови. По 18-часовна борба, целиот состав на турскиот гарнизон од 119 војници бил заробен, а подоцна биле заземени и селата Влахи, Оштава и Новосело. По овој успех, востанието брзо се проширило по левата и десната страна на реката Струма со заземање на селата Мораска, Брезница, Будилци и Сливница. Било планирано постапно ширење на востаничките дејствија во цела Македонија, зависно од успехот на востанието и од јакнењето на востаничките сили. Главниот товар на востанието го носеле македонските чети, востанатите македонски селани од различни краишта на Македонија и помал број доброволци од околните братски народи. Востаниците успеале да ослободат 54 места од пет околии, со население од околу 32.000 луѓе. На ослободената територија биле формирани органи на востаничката власт и донесени уредби и норми со кои се регулирале односите кон востанието и потребите на населението. Во правилата на востанието што ги донел Македонскиот востанечки комитет било запишано. Целта на Македонското востание не е никаква тајна, таа е ослободување на Македонија, таа земја на славните словенски просветители и учители Свети Кирил и Методиј, која со векови страда од турското владеење. Успехот и насоката на Кресненското востание не им се допаднале на поедини балкански центри и обштественици, па тие преку свој представници во востанието, главно странци, извршиле удар врз востанието, убивајќи го главниот војвода Стојан Карастојилов и апсејќи го началникот на штабот на Македонското востание Димитар Поп Георгиев Беровски. Востанието немало поддршка ниту од големите европски држави, ниту пак од околните балкански држави, што ја овозможило на Отоманската империја да преземе широки офанзивни дејства против востаниците. Под овие околности, Македонското Кресненско востание згаснало во мај 1879 година, оставајќи ги подвигот, пожртвуваноста и воздигнатото знаме за македонска национална слобода и држава. 17 октомври, ден на кревањето на Кресненското востание.